А сега ќе зборуваме, како што кажав, празници се уште не се ближат, за традиционалниот Василичарски концерт кој ќе се одржи на 11 и на 13 јануари во МОП. Ивана Крстевска-Јаневска повеќе за тоа со нашиот гостин ова утро и на оваа убава тема. Ќе дознаеме повеќе информации плюс за подготовките. Ивана, добро утро до тебе и добро утро до нашиот гостин. Повелете. Добро утро, Слободанка, до тебе и до сите гледачи на нашата утринска програма. Како што спомена и ти, токму на 11 и на 13 јануари ќе се одржи традиционалниот Василичарски концерт во Македонската опера и балет со почеток во 20 часот. Оваа година јубилеен традиционален концерт, односно ќе се одбележат 30 години од постоењето или од прв пат кога се одржал овој концерт во далечната 1995 година. За тоа како е да се одржи традицијата, што ќе донесе во годинишното издание на традиционалниот Василичарски концерт, ово утро ќе разговарам со генералниот директор на Македонската опера и балет, господинот Оливер Арцовски. Ќе ви посакам добро и убаво утро, среќни празници. Што ќе донесе еве овогодинишното издание на Василичарскиот концерт? Добро утро, среќни празници на вашите гледачи. Благодарам за вашата посета во Македонската опера и балет. Па после 30 години, јас сум сведок и на првиот концерт, бидејќи тука работам од 87 година сум професионално ангажиран во оваа куќа. После 30 години мислам дека направивме една убава традиција која што кај народот е препознаена и едва го чекаат нашиот Василичарски концерт, односно секогаш правиме по два, бидејќи луѓето сакаат да дојдат, заинтересирани се да дојдат на овој концерт и констатиравме пред повеќе време, многу повеќе години, дека еден концерт е малку за да ги примат сите луѓе што сакаат да бидат присутни и традицијата ни е да правиме два концерта со ист програм. Овој Василичарски концерт сакаме да го прославиме со една посебна програма, односно оперска програма ќе биде, познати оперски арии, но гостите ќе се од Шпанија, ќе бидат тенор и сопран, од Мадридската опера и диригентот е исто од Шпанија, така да мислам дека ќе му дадеме посебен шмек на овој концерт и ќе има и малку програма од шпанското поднебје, што мислам дека ќе биде интересно за нашите гости, односно посетители што ќе бидат присутни на концертот. Да, како и секоја година, знам дека секогаш се бара карта повеќе токму за овој концерт. Верувам дека сите оние кои што сакаат да присуствуваат веќе се ги имаат набавено билетите. Вие споменавте дека од 1987 година, тоа се веќе 38 години како што сте дел од Македонската опера и балет. Што за вас како човек кој што целата своја кариера ја поминал во оваа куќа, во овој храм на уметноста, представува овој Василичарски концерт? Значи, јас уште како студент почнав да работам тука професионално. Извинам. Овој Василичарски концерт е традиција. Куќа како оваа има етаблирано две традиционални работи, кои што првата е мајските оперски вечери, кој што е многу порано етаблирана. И овој концерт по повод празникот Василица, ние сме горди на тоа, бидејќи традицијата по една куќа е многу важна работа. Важно од аспект на постоење на програмот, постоење на куќата. Традиционалните вредности никогаш не треба да се заборават и мислам дека секоја сериозна оперска, балетска куќа, секоја сериозна институција од уметничкиот калибар, мислам дека треба да има на својот репертоар традиционални програми кои што се повторуваат секоја година, како мали фестивали, како поголеми фестивали. И мислам дека, односно исто филхармонијата има Божикен концерт, они го прават пред Нова година, ние после Нова година, што би рекле ние они за католички Божик, ние за православен. И мислам дека сета оваа ситуација што
што ја етаблираме во нашата куќа само допринесува за народот се повеќе и повеќе да е присутен на нашите представи да доаѓа, бидејќи квалитативниот момент кој што сакаме да го постигнеме, еве сега и со новите гости, моето мислење е дека публиката ќе ја вратиме во голем број да биде присутна на нашите представи. Да, се приметува тоа во последниве неколку месеци за посетеноста на македонската опера и балет и сите представи кои што се одржуваат тука. На почетокот сме еве на една нова година, 2025, вие од предходната година нели сте назначен за генерален директор. Каква година еве вие си посакувате на професионален план и што ќе може да очекуваме еве во кратки црти во оваа нова 2025 година во македонската опера и балет? Кога ме назначи за директор на повтор пат сум веќе директор на македонската опера и балет, направив една анализа во каква состојба е куќата. Констатиравме дека прилично беше девастиран репертоарот, немавме редовен репертоар. И одлучив да седнеме со моите соработници, директорот на балетот Кире Павлов, уметничкиот директор и уметничкиот директор на операта Христос Аракинов. Направивме еден план и програм како да ја подигнеме куќава на едно повисоко ниво и квалитативно и со репертоар, значи да има повеќе представи. Понудивме доста представи од септември до Нова година. Го подигнавме маркетингот, бидејќи сега маркетинг ако сакаш да има многу повеќе, можеш да имаш и производ. Тие две работи ги споивме и тоа даде одлични резултати и добра вибрација кај публиката даде. Но тука не сакаме да застанеме, ние идеме и понатаму оваа година. Почнуваме како и секоја нова година со концертот по повод Василица и понатаму имаме редовен репертоар се до мајските оперски вечери. Ќе има многу представи од оперскиот репертоар, од балетскиот репертоар, ќе има детски представи за балетот, ќе воведеме и детска опера. Сакаме да го појачаме детскиот репертоар, бидејќи тоа е нашата идна публика. Они мора да се навикнат да доаѓаат во опера, во балет, во театар, во филхармонија, бидејќи тоа ќе биде, доколку живеат во Скопје, ќе биде тоа дел од нивниот живот. Сакаме да биде дел од нивниот живот, бидејќи тоа ќе го издигне на повисоко ниво нивната перцепција за културата. Ви благодарам, господин Оливер, на одвоеното време и ви посакувам да имате успешна година. Ви благодарам и на вас. Да, и ние ќе ве поздравиме од македонската опера и балет и ве покануваме на Василичарскиот концерт на 11 и на 13 јануари со почеток во 20 часот. Одличен репертоар, Ивана, благодарам за разговорот.